Локалната самоуправа на Зрновци со низа свечености и чествувања го одбележува 8 ноември, денот на општината и на светиот великомаченик Димитриј, кој е патрон и заштитник на Зрновци. Празнувањето почна викендов со фолклорно дефиле и настап на играорни групи и музички оркестар во Домот на културата во Зрновци. Исто така беше представена традиционална трпеза, организирана од домаќинки, членки на здруженија, организации и вработени во локалните институции. На изложба пак беа представени и дела изработени на првата ликовна колонија, што годинава се одржа по повод празникот. Советот на општина Зрновци одржа и свечена седница, на која, освен советници, присуствуваа и поранешни градоначалници, гости и жители на општината. Пред присутните се обрати градоначалникот Борчо Коцев, кој направи пресек на работењето во изминатата година и најави дел од плановите за наредниот едногодишен период. Донесени се изготвени урбанистичките планови во трите населени места, кои ќе бидат основ за економско јакнење на општина Зрновци. Изградба на автобуска постојка, долгогодишно барање на жителите на општина Зрновци. За земјоделците обезбедени се финансиски средства од 9 милиона и 500 илјади денари за реализација на проект канализирање на помошни канали, односно вади, Морошка и Виничка вада, со изградба на три каскади на река Зрновка. За реализација на овој проект, особено сакам да и се заблагодарам на учесниците во форумските сесии од страна на Советот, вработената стручна служба во општината и дел од жителите на општина Зрновци. На крај сакам да напоменам дека сето ова што се има постигнато оваа година, имајќи во предвид дека буџетот на општина Зрновци е еден од најмалите буџети, со само 7 милиона денари сопствен буџет, ние реализиравме и до крајот на годината ќе се реализираат проекти и работи во висина од над 30 милиона денари за само една година. Во рамки на свечената седница на Општинскиот совет на Зрновци им беа доделени благодарници на учениците кои постигнале успех на натпреварите во знаење по одделни училишни предмети. Исто така, наградени беа и заслужни граѓани кои дале сопствен придонес во развојот на општината. Признанија добија и припадници на безбедносните сили кои учествувале во конфликтот од 2001 година. Во рамки на одбележувањето на општинскиот празник беше положено свежо цвеќе на споменикот на патронот Свети Димитрија во центарот на Зрновци. Празничната програма продолжи со настап на најмладите од Основното училиште Синише Стоилов и од детската градинка Бисерчиња. Во рамки на одбележувањето на празникот е и свечената архиереска литургија во црквата Свети Димитрија во Зрновци.